На вториот ден од битолското културно лето Битфест, на програмата беше 20-тото јубилејно издание на фестивалот Празник на музиката, односно Солстис. Денес се одбележува во над 120 земји во светот. Празникот на музиката се одржа со поддршка на Општина Битола и беше во рамките на Битфест. Во 1982-та на 21 јуни, денот на летниот солстици, преку иницијативата на тогашниот француски министер за култура Жак Ланг и Маорис Флорет, француски композитор и новинар, за прв пат се прослави и востанови денот на музиката, односно празникот на музиката, со цел да настапат сите музичари. На 21 јуни, кога цела северна хемисфера ја има најкратката ноќ, од една иницијатива од 1976 година, која што всушност започна 1982 година, значи битола 20 години, празник на музиката, на 120 земји кои што се приклучија и 350 градови, 40 години, годинава празникот на музиката. Значи, почна како еден слоган, игра на зборови, французите велат «Фет до ла мюзик», правете музика, значи излезете на улица, славете, пејте, танцувајте. И мислам дека годинава повеќе од секогаш со се она што светот го преживеа, мислам дека градовите светот ќе знае да искористи од музиката како еден еликсир во нашите животи. И многу сум среќна што Битола е дел тоа огромно семејство на градови кои што еве 20 години се верни на празникот на музиката. Голема благодарност на Француската алијанса, Каролина и секако со огромна поддршка од Општина Битола. На 10 локации низ Битола се славеше музиката. 20-тото издание беше со богата програма и сите присутни уживаа во позитивната енергија на музиката, благодарение на бројните изведувачи. Настанот беше во организација на Француската алијанса во соработка со почесниот конзул на Франција во Битола. Многу ми е било, ете веќе започне и гледам среќни лица, детски, возрастни, секакви. Значи денес го прославуваме 20-тото издание. После две години пауза, значи повторно дојдовме во градот со празникот на музиката. Овде сме, значи почнувајќи од старата чарчија до споменикот на Стив Наумов, на 20 локации, на 10 извинете локации низ градот можеме да видиме и да слушниме различна музика, деца каде што играат, пеат, а и возрастни, значи од филмска музика и така натаму, значи. И исто така голема благодарност до Општина Битола, бидејќи сме ете дел од Битфест и продолжиме и горди сме што сме дел од оваа манифестација. Овој празник низ светот се слави на 21 јуни со настапи на аматерски и професионални музичари на отворени сцени, на градски улици, како и на плоштади. Со разните музички приредби, воедно се одбележува и календарскиот почеток на летото.